По неколку децении пауза, откуп на жито ќе се врши и во Штип. Оваа можност на земјоделците им ја нуди фирмата Китго Аграр, која и досега се занимаваше со складирање на жито, но во иднина планира истото и да го откупува. Компанијата Китго Аграр во изминатиот период интензивно работеше на дооформување и ставање во функција на овие 10 силоси, секој од нив со поединечен капацитет од 1000 тони. Ова значи дека во моментов Китго Аграр е подготвен за прием на околу 10.000 тони жито, главно јачмен. Само во Штипско и Карбинско под житарица се околу 6000 хектари. Лани во просек се добиваа по 3000 килограми од хектар или вкупно околу 15.000 тони пченица и јачмен. Годинава им оди во прилог на земјоделците, па кај јачменот се очекуваат рекордни приноси. Јачмено одлично, одлично е оваа година. Мислам, од ланските години, оваа година е супер. Сега, за сега е добро. Род има добар род. Може да даде сиромашки 300 најбиран место, иначе до 500 ќе има нагоре јачмен оваа година. Жетвата би требало да започне во средината на јуни, за кога се очекуваат и првите откупени количини од Китго Аграр. Силосите за јачменот се подготвени, исто како и вагата која треба да ги мери пристигнатите количини. Носивоста на вагата е до 50 тона и тоа секоја година се вагата баждира од МАК Мера, значи тоа е испитана секоја година и немаме проблем со вагата. Донесуваат килажа со шлепери, на пример, поголеми возила до 20 тона, 25 тона максимум. Дневно има до 10 возила, максимум 12, 15, зависи. За почеток во Китго Аграр ќе се откупува најмногу јачмен, во помали количини пченица, а перспективно ќе се поставува софистицирана опрема за чистење на житото, а ќе се приспособуваат силоси за прием и откуп на пченка.